Продолжуваме со емисијата. Горан Момировски, Лјупчо Зико, вечерва во Само Вистина. Момировски, сега ќе ве прашам директно во денес имаш изјава на Пендаровски, кој што претходно сметаше дека без консензус не треба да се почне постапката за уставни измени. Денешната изјава е дека сепак треба и покрај тоа да почне процедурата во собрание. Тоа значи таму, ако нема двутретинско мнозинство, нема ни да почне процедурата за уставни измени. Завршува тука приказната. Добро, ти си бети експерт за сепак за уст. Не се работи за експерт, тоа се тие собраниски процедури, да, според. Морам да те пофалам, ти си едно од новинарите кои што учев околу правните процедури, уставните процедури, така натаму, така натаму. И изјавата на Пендаровски. Да, во кој контекст ја гледаш, можам да ја разберам во контекст на пораките што дојде од одредени западни представници овде. И разговорите што ги имале, ќе кажам, за Сарацин се работи, ова ми е информација од албанскиот политички блок, каде што на прашањето што ќе се случи доколку не помине во првата фаза, нели, потребата за затворање на постапката за да, уставот, тогаш Сарацин рекол, тогаш немате друга опција. Не кажал директно да одите на повремени избори, меѓутоа, меѓуредови, луѓето разбрале дека нема друга варијанта. И во тој контекст го гледам јас и ова за Пендаровски, заради тоа што ми се чини дека и Пендаровски размислува и за неговата позиција како кандидат за председател. Најновите информации од СДСМ се дека ќе се оди посебно на председателски и на парламентарни избори. Да, така е. Да. И според некои рокови кои ги има таму, била дека мора да се оди посебно, прво со председателски па. Со оваа варијанта во јуни, ако пропаднат јуни како крајен рок, исто така даден од одредени западни представници овде, ако пропадне таа иницијатива, тогаш на вистина не знам што би правила владата, ќе има уште една година цела. Ковачевски рече дека не го поврзува тој процес со предвремени избори, и тоа реално е што ќе правите вие една година, а не можете да ги смените работите. Ако пропаднат уставните измени во јуни, тогаш што ќе прави владата? Ќе мора да е на предвремени избори, освен ако не сака да седи уште една година и да чека само да биде на власт да помине времето. И ќе го испуштиме рокот, нели, во декември да ги почнеме преговорите. Зиков, дали е ова изгледна варијанта ако... Па, од имам многу краток одговор. Значи, ако потребата за отварање на уставот не помине со 80 во парламентот, така да денеска изјавата на Пендаровски е окей, значи секако иницијативата влага во парламентот. Да, тоа е според процедурата и според делот. Секако ќе се гласа. Значи, тоа не може да иде без гласање у парламент. Ако не помине, Македонија влегува во некаков тип на политичка криза. Значи, ќе мора да се објави дека уставот нема да се менува сега. Ќе мора да се каже јасно и гласно, како што веќе европските представници кажуваат, дека преговорите ќе бидат замрзнати. Мислам дека ги редно 3-4 пати го има тоа кажано во тој дел. Мислам дека и други европејци го имаат кажано од Брисел, денови периодов. Така да тој процес ќе биде блокиран и после политичка проценка е на власта дали ќе одат на предвремени избори или ќе го терат мандатот до крај. Можно ли е Ковачевски од Мицковски да бара барем поддршка да отпочне процедура? На таа средба, ако воопшто се случи, значи лидерска, јас очекувам да тие ќе кажат нешто јавно што зборувале, меѓу тоа веројатно ќе има и нешто што нема да го каже што зборуваат јавно околу тие работи, така да мислам дека тука ќе треба да почекаме да видиме таа средба кој ќе ние што пратиме дневно, тоа ќе можеме да процениме одма. Да, веднеш, ова е интересно. Да, само да додам нешто, еден мит што се појавува во јавноста, дека ги поменуваме уставот и дека е завршена работа, да почнуваме втората фаза, нели, втората меѓувладина конференција. Јас се можам да читам и да гледам и да разговарам со луѓе од Брисел и од регионот, секаде, меѓутоа, за мене, например, авторитет е Малинка Ристова Јордановска, која што беше основач на Институтот за европски политики ЕПИ, која што мислам дека е многу објективна во анализите на тоа што ќе се случува. Таа јасно кажа во два наврати, и на Сидел ја гледав и на уште едно место ја гледав, не ми текна каде беше, каде што кажа дека и да се промени уставот, повторно имате една процедура која што ќе мора да помине ни сите европски парламенти и да дојде повторно кај Бугарија. И тука е тој страф вроден, стекнат, наметнат, како сакате, дека Бугарија, кога ќе дојде
таа процедура во бугарскиот парламент, во големото народно собрание ќе рече е не, сега чекајте да видиме сега што треба друго да направи. Добро, еве Јакоб холандскиот амбасадор вели дека тоа ќе биде последно барање уставните изменения на Бугарија. Слушав и амбасадорот Хоп. Сеќа добро, сеќа веруваме Малинка Ристова, која и ја ценам многу и јас. А нема да го веруваме холандскиот амбасадор. Сега чекајте малце. Значи, нека и така, што јас сметам дека не е така. Нека и така. Тогаш, ние пак, пак се враќаме на она теза што ја цело време што ја зборувам и јас. Ние овие измени уставни не ги правиме единствено за заради преговорите со Европска Унија. Ние имаме потреба да го отвориме уставот, да го прошириме тој дел со други народи. А, немаме потреба Зиков, од каде имаме потреба? Имаме потреба. Зашто немавме потреба? Немавме пред две години потреба. Имавме. Е како имавме? Имавме, ние знаевме. Зошто не кажа тогаш знаев дека треба да се мени уставот? Знаевме, па со договор за добрососедство. Вие знаевте? Па со договор за добрососедство со Бугарија. Тогаш за уставни измени во однес на Бугарите не стануваше. Прво казата беше во преспанскиот договор, уште ова и готово завршува. Ако ми дозволиш да се доискажам. Значи ние не можеме да спиеме на тоа уво дека ние во Европска Унија. Тоа е таа класично Шешелјовска теза во Србија, дека Србија никад не ќе учи у Европску Унију до 2150 година. Значи, и кој го вика тоа овдека? Која споредбата не разбира? Ти го викаш сега пред малку со други зборови. Значи, што ние мора... Што реков ја? Дека немаме гаранции дека Бугарија нема да блокира пак? Па не само Бугарија. Па ти гледаш што викаат бугарските представници Радев и останатите. Па не само Бугарија, може утре да те блокира и Романија. Па имено. Може да те блокира и Унгарија. Како што не блокираше Франција 2019 година. Па ние нема да живееме ко Калимеро, да се плачеме. Од сите сега ќе плачеме. Дали при промена на преспанскиот договор на името, дали имавме гаранција ќе почнеме преговори? Дали Заев викаше дека се почна да преговори? Добро, Меркел дојде во Скопје, кажа дека сменете го. Дали го почнете во ела, дали се случи? И дојдовме до оваа препрека. Не дојдовме, ние дојдовме до таа препрека. Ние уште тогаш знаевме дека има препрека. Државата дојде до оваа препрека. Треба да се биде внимателен, да се води дипломатија. Државата дојде до оваа препрека. Немој да мислиш дека ако бил некој друг од опозицијата, министер или премиер, нема да ова да се случи. Така? Значи, нас ни беше кажано јасно и гласно. Може би само ова ќе било порано решено ако било од друга страна. Јасно и гласно ни беше кажано. Преспанскиот договор, почувате преговори. Дали почнеме преговори од 2019 година? Не. Франција даде тогаш прво вето готово, и го направи тоа. Добро, има време муавет. Нема муавет, овите нема муавет. Како не, нема муавет? Да подпишеме договор со Бугарија, подпишеме договор. Што треба да кажеме сега? Да застанеме да преговараме ли со Европска Унија? Што треба? Што сакаш ти да кажеш? Слободно. 2017 година подпишеме договор со Бугарија? Беше тоа... Нема, што ти е генералната поента? Треба да застанеме одинат сега, не ќеме да преговараме со Брисел? Што? Треба да се преговара со ум, со ракал. Кажи како. Еве предложи го тука сега. Сега не сум сега многу знаеш, еве предложи. Дали може би повторно да има. Еве говорам за факти, Зиков. Еве ај некој не лажеше. Ајде ке се сега да ги смениме името, да го смениме преспанскиот договор, да потпишеме договор со Бугарија, завршена работата. Само преспанскиот. Гора, гора. Не, ама не одговараш на ово пошто дете одговара. Значи некој не излажа или не знаел. Ако не знаел, сега пак вика абе, дај сменете го што ова, и сега Малинка Јордановска ти вика абе другари, не е процедурата таква, ваква е процедурата, ти викаш не, она не знае. Може ли сега? Не може така. Еве вака. Може ли еве, не го менуваме уставот? Ама не го менуваме понатаму, уставот. Што ти планираш? Уставот сменете, Фатмир Битиќи вика дека Маричич, Ковачевски вика дека имало 80 пратеника. Јас мислам дека таа работа е завршена. Се шегувам, се разбира. Е па добро, еве сега не се шегувам. Те прашувам, значи не те, гледам друг начин. Не молам, не се шегувај, прашањето не е за шега. Значи еве не го менуваме уставот и како понатаму? Слушам од опозицијата. Слушам дека требало... Власта е таа што лаже 6 години, не опозицијата. Сега, опозицијата сега, нема моќ. Сега манипулираш. Не манипулирам, власта лаже. Манипулираш. Го менуваме... Како ќе ние ќе одиме во преговорите со Европска Унија понатака? Еве, не го отвараме уставот. Кој е планот? Имаме план некаков? Види се, тоа е, може да зборим и на таа тема. Зошто? Кога еден представник на власта тогашна, сега опозиција, влегол кај спикерот на парламентот Талат Џафери, кога се решаваше за францускиот предлог и рекол луѓе, дајте да ги инкорпорираме предлозите на ВМРО ДПМН и на Левица и на Максим Димитриевски, сите останати, да биде во еден куп да го завршиме ова сите заедно и да продолжиме кон ЕУ. Каква бе реакцијата на Ковачевски тогаш, знаете вие? Не. Не знаете, нормално. И да знаете, нема да признаете. Рекол, ако, пошто дуи се согласиле да се направи таа компилација на предлози... А изворот се извинам, кој? Изворот е, ви дојде тука во емисијава, ќе ви го
Ке ви го кажам, ќе го прашате лично, е, ви доаѓаво и нема тука. Кажи го кој е изворот, онда би било манипулација овде што правиш. Не, не е манипулација, еве, јас ви кажувам, човекот доаѓа на емисија и ќе ви кажам кој ќе дојде да го прашате лично. Добро. И одбил Ковачевски, рекол јас ќе се одам во Америка, не се враќам назад, веќе сум дал збор. Ако тогаш се решеше, не. Ако не кажуваш имиња, тогаш не е точна информацијата. Можам и вака. Ако тогаш се направише консензус да седнеше Ковачевски, зошто Ковачевски што ќе беше консензус? Зошто не го повика? Не, што ќе беше консензусот? Еве што? Тоа е прашање. Прашање на преговори. Ама прашање на преговори. Кои се преговорите? Што ќе се направише? На крајот целта е да се отвори уставот и три народи, ама не може да влезе во уставот. Ама не може вие да ветите дека јас ќе се фрлам од зградава и после да викате, абе фрли се ќе запрат преговорите. Да ти биде интересен овој период, да ти биде. Идиотски е тоа. Идиотски е тоа што го направи владата. Не, од ја немам намера да се фрлам за вакви замено, ама не може да ветуваш дека некој друг ќе се фрли. Не ветувам. Да не одиме. Ветил Ковачевски, ветил Ковачевски, Пендаровски, Ковачевски, ветил. Следната тема околу сутскиот. Не се симплифицираш до крајни граници. Вие ветувате дека јас ќе се самоубијам и после ми викате абе дај ти самоуби се, ќе запреме. Тоа ти мислиш дека ќе се самоубиеш со тоа. Други не мислат така. Тоа Ковачевски. Не. Народот е тука поделен на две. А, добро. Ти мислиш, други не мислат. Добро. Видете ги анкетите, видете ги анкетите. Не можеш ти да живееш само за едно мало, ама еве, за мал дел. Видете ги анкетите, видите. Анкетите ќе ги видиме на изборите. Анкетите ќе. Па ајде, ама нема избори. Ќе има. Порано или покасно. Кога зборувавме за реформи, Зиков, пред малку тоа е она што се бара од нас, нели, на тој пат, кога и да почнеме преговори, ќе мораме да ги завршиме тие реформи. Деновиве беше интересна изјавата на холандскиот амбасадор, каде што е, кој тој оцени дека по оној избор, драматичен избор што се случи меѓу медиумите беа, нели, сведоци на сето тоа како се врши смената, тој смета дека ова тело е нелегитимно, од Советот реагира дека не се согласуваат, дека се е според процедура и така натаму, дека одлуката сега ја преиспитува и Врховен суд. Пендаровски пак ја го спомнам, бидејќи денеска коментираше на повеќе теми, па и нова, кажа дека судскиот совет со таа смена, со тој избор и така натаму се избрукал, го цитирам Пендаровски. Како ќе излеземе, секако дека ова ќе влие на имиџот на земјата. Ние почнуваме, ќе се надеваме дека ќе почнеме преговори, меѓутоа некако не оставаме впечаток дека судството чекори напред и така натаму. Јас се согласувам со изјавата на холандскиот амбасадор овде и мојот став и во оваа емисија искажа неколку пати дека судството има големи проблеми што се гледа и од рейтингот на судството. Не, ова го спомнав како пример, бидејќи деновиве тука беа. Не, брутален беше ставот на холандскиот амбасадор денеска. И секогаш е брутален во неговите ставови. Морам да признам, и претходно критикуваше и за корупцијата во Македонија. Да. И ние не сме ноеви сега со главите во земја, па да не го гледаме сето тоа. На нас секоја емисија и секој настап тука кога гледаме, ние пола емисија на корупција трошиме. На корупција зборуваме, не ја трошиме. И сега, овој став, јас се согласувам, заради тоа што и јас сметам дека криза во судството, во институциите, во правниот систем, во правосудството, потошо, значи судството опфаќа повеќе работи, не се само судиите, постои и рейтингот зборува самото за тоа. Значи, сум пишувал и многу колумни. 33 години Македонија се занимава со судство вакво какво што е инструментализирано. Кој како ќе биде на власт е обвинет дека влијае на судството. Да се сетиме што се зборуваше за власта на ВМРО-ДПМНЕ. Да сега истото се зборува и за оваа власт на тој дел. Од друга страна, непотизмот во судството е огромно. Таму имате мајка, татко, керка, син, сите се на еден начин. Ама не изјава на Агелев Денови беше значи, да не се случува одредени поранешни политичари да не им звонат на суди. Значи зборуваме дека зборуваме и за тоа дека има недостиг на интегритет, нека целото значи, судство. Сметам дека таа сфера во кој холандскиот амбасадор кажува дека дури имале и фонд, обезбеден фонд што го прекинува за реформа на тоа. Значи, го повлекуваат, тоа треба да е доволен аларм. Да ни укаже на тоа, ние тоа знаеме сите, и тука мислам дека нема партиска поделба во тој дел, дека тоа е една област во македонското општество
која не е допрена со реформи. Значи, таму ние не сме имале некои суштински реформи во тој дел. Час поскоро треба да се кога направи. Кога час поскоро, албанците, три децени изборуваме за реформи? Албанците направија ветинг, па јас пред месец дена, месец и пол во оваа емисија реков дека сум за ветинг. Значи, да се почне со таа работа. Инаку, срамота е еден амбасадор на таква земја да дојде тука среде Скопје да ви го каже ова денеска, што му е кажано на македонското судство. Да, да забрзаме. Значи, во таа работа. Зико, фубаво што се обидуваш вака да објасниш округло панаќоше. Велиш проблемот на правосудството, не значи, бира проблемот. Избору, ја, ова не е округло панаќоше, ова е многу јасно. Еве, ќе видиш те што е. Ајде да видам ти како ќе го кажеш. Значи, не е проблем на правосудството. Павлина Црвенковска, чиф кадаре на СДСМ. Весна Дамева. Сега да не тоа се членови на судскиот совет, значи. А сега не зборам. Може би не предложени или таков е, нели, изборот. Не молам сега, немојте сега. Деловиот собранието, значи, дел предложен, значи претседателот. Како се предлагаат, нели? Значи СДСМ. Си кажа претседателот како биле предложени. Си кажа дошле луѓето од партиите, од ДУИ, СДСМ, ми каже тие ќе бидат и си признат човекот. Сакајте не сакајте. Значи претседателот на сегашниот судски совет, кадар на СДСМ. Значи, ова порака од ХОП не е за судскиот совет, за некаква имагинарна институција, е за СДСМ и да не зборам за ДУИ, каде што имате луѓе кои што криеле 2 години предмет во фиоката. Да. Тие се именувани, предложени од ДУИ. Значи, ние немаме тука дилема сега на кого е пораката. Пораката е да ви повлечат, значи, единствен пример во Европа, да повлече некоја држава, билатерален договор, матра, за поддршка на судскиот реформи, за транспарентност, ефикасност, за повеќе работи. Нема такво нешто само Македонија. Пораката е до СДСМ и ДУИ, сега СДСМ и ДУИ, наместо да речат луѓе, имаме сериозен проблем, да го распуштиме, да направиме некаква процедура нова, да избереме нови луѓе експерти, тие молчат и еве се Азиковни вели, проблемот на правосудството не, проблемот е на Македонија и проблемот е на СДСМ и ДУИ што не сакаат да прифатат тоа што им се кажува од релевантни или може да го направиме и ХОП дека е антиевропеец. Значи, што е реакцијата на владата по ова изјава на ХОП? Има реакција? Се чути владата и вели не. Судскиот совет денеска реагираше, ама тоа не е влада, а до него е критиката. Ма судскиот совет вели дека ХОП е антиевропеец. Ја тоа ти кажувам сега. Судскиот совет го нападна ХОП дека лаже. А сите гледаме дека што се случува со судскиот совет, значи со луѓе кои што се именувани, опоставени од СДСМ и ДУИ. СДСМ и ДУИ си молчат, владата си молчи и мислат дека ова ќе заврши. Ова што го кажа ХОП денеска е најава, вие не знале се сеќавате, пред ветото на Франција имаше исти вакви слични реакции од страна на тогашниот француски амбасадор и од други амбасадори и од ХОП имаше реакции и ние добивме вето. Значи, ова што го кажа ХОП за владата е проблем на правосудството, а не е проблемот на институциите. А институциите ги водат СДСМ и ДУИ. Така што, да не се лажеме овде дека ние треба да се преземе вината сега. Не, се знае кој Ковачевски, Пендаровски е именувал Данева и сите останати што се во судскиот совет. Судовите не ги водат СДСМ и ДУИ. Не реков дека ги водат, кажав дека именуваат судскиот совет него именуваат членови, убаво кажав, именуваат членови гласани во собрание СДСМ и ДУИ. Критиката е до судскиот совет да видиме што ќе се случи понатака. Процесот си тече. Значи затоа реков, затоа реков округло панаќоше. Па СДСМ и ДУИ именуваат членовите на судскиот совет, ги предлагаат и ги бираат. Денеска да отиде некој да го запали судот ли сега? Што ти зашто денеска? Зашто денеска хаосот со судски совет се случува година и пол? Не, хаосот со Црвенковска. Што се случувало и во времето на Груевски, Михајло Маневски and Company, тоа ли треба сега да ти го раскажам? Имаше изјава од ХОП до тоа. Имаше изјава од ХОП. Имаше изјави. Немаш. Како немаш? Која изјава? Па не била од ХОП, била од некој друг. Од кого? Од кого? Ај ти цитирај, ти памтиш убаво, мислам. Ало човече. Не, ја ти викам дека немало изјава така како сега. За судството во време на Груевски ли ќе збориме сега? Павлина Црвенковска излезе и кажа: "Овде има притисоци, лобирање, влијание од политички и од друг карактер." Бизнес и бизнес. И владата молчи, ова случи пред 6 месеци се случи. Владата молчи, бизнес влијание, да. И си молчи владата, можеше да истражи обвинителството. Јавниот обвинител е поставен од владата, можеше да го истражи тоа. Можеше, не го истражи. Значи, немојте, молам, не, за тебе не е убаво, не се брани ова работа, Зиков, дали разбираш? ХОП ти вика, катастрофа ви се случува, го повлекувам проектот и ние сега викаме тука, ама судството имало проблеми. Не проблеми, катастрофа е ситуацијата. И сега никога, Михајло Маневски, намали, пред 15 години. Намали доживљај. Намали доживљај, прво да ти кажам, тоа што ти го цитираш ХОП,
Ја го цитирав пред тебе. Ти го цитираш сега. Ма ја кажав за Хоп што мислам предходно за изјавата на Хоп. И тука се согласуваме, не гради поени на имагинарни работи. Зашто да градам ја поени лаги на ова сега? Зашто на оваа дебата? Што е лага? Ајде, кажи што е лага. Да, оваа дебата, што е лага? Од Ковачевски тоа што го кажа таму што го озборел, тука се инсинуација лага и гради што ова се снима. Ова се снима и ќе видиме што ако се снима. Се снима ова, што се за кана YouTube, ти ќе направиш се снима. Ќе се докаже тоа што го кажа. Се докажеш дека си ти тука, значи ти викаш ама и да ти докаже нешто ти не можеш да признаеш. Пола протагонисти на ВМРО не се осудени, а се на суд. Не можеш да го одбраниш СДСМ и дуи за хаосот во правосудството, го браниш како не го браниш. Не, слушај ме добро. Како не го браниш? Слушај ме добро, како добро. Кој го брани? Кај го браниш ти? Цитирај, како го одбрани? Го спомнали се да само иду, ги спомнали во контекста правосудството. Па тоа ти е власт посебна, они не се мешат. Тоа е принципиално. Која посебна, бе? Ало? Која посебна бе, власт? Бе? Судската власт е власт посебна. Ти веруваш во тоа? Значи, абе, Хоп на нив им се обраќа. Ти веруваш во тоа, како дека избалансиран францускиот предлог? Да бе, верувам бе. Добро. Ти, no further comment. Ти од што не веруваш, судството 2017 го наследи, таа влада го наследи таква како што го наследи. Добре, со што... тефтерите и со судиите. Сепак за... Ајте, молам. За медиумите да ме молиш, сепак нема да ме молиш. Критики во Рупчо Георгиевски не го спомнуваш, така? Зашто не го спомнуваш? Па ти го спомнуваш прв за 2001 за стабилизација и асоциација. Па ти не го спомнуваш. Па чија влада го потпиша? Па ти не го спомнуваш за тоа што во негово време беше правосудството исто така беше во тешка ситуација, ама сега пошто исто. Е со СДСМ, сега не го спомнуваш. Секој секој што треба, секој да сега, да, секој што треба. Не само ова да го докажам, секој што има аргументи да оди у затвор, да биде осуден, треба у Македонија. Е, добро, зашто го кажуваш тоа? Зашто го кажуваш тоа? Зашто бе да не го кажувам, јас се обраќам тука на јавноста, не се обраќам тебе. Па тоа е општо правило е тоа. Па ако е општо правило, свати што ти зборам цело време. Ти сега си наумил нешто тука да сватам, да што правиш? Да сватам, што? Горе најте мо. Идеме. Не, што треба да сватам? Горе. Се да само и дуј. Горе. Се да само и дуј, не се виновни за хаосот во судството. Ајде. Добро, околу судството. Мама ли радоста малку од изјавата на холандскиот амбасадор, ајде. Добро, ќе ме повлечете сега пак во однос на изјавата на Пендаровски интерес, ми беше денеска изјавата, не знам што сакаше да каже, пресатот сега треба малку да се проанализира. Во делот на судскиот совет или критиките на КОП би сакал вика не само од холандската амбасада, туку некои други амбасади да се повлечат, да ги повлечат своите проекти и парите кои ги дават не само на судскиот совет, туку и на неколку НВО и медиуми кои очигледно сите овие години наназад работат со европски пари, а против Европа, не знам што сакал да каже претседателот. А чим го кажал, нешто сакал да каже. И мене ме интересира кои се тие НВО и медиуми кои што земале европски пари а работат против Европската унија. Стварно ме интересира. И се треба да почнеме на истражување да видиме. Знаете, председателот е шеф на државата, значи он точно има информации за што зборува. Да видиме кој се тие луѓе што земале пари. Зошто ова приказна ја кажа и претходно евроамбасадорот Гир, кога кажа дека ние се потрошиле многу пари, подоцна ја кажала и американската амбасадорка на средба со повеќе новинари, пренесено тоа веќе се знае, каде што рекла ние огромни пари даваме, не можеме сега да не спекулираме. Не спекулираме се, како спекулираме се, а тоа што конкретно што Бендаревски цитираш американската, европскиот амбасадор, сите ги изанализира. Ти имаш све нешто и така, јаки информации, другите немаат информации. Добро. Шпекулираш, човече. Право е да има информации. Шпекулираш. Или? И помалку и лажеш понекогаш. Не зезај се. Ајде те молам. Ако кажете за некој лажеш, треба да кажете ајде. Што е тоа што е лажно. Па, ај кажи што е точно од ова што го кажа се. Точно се изјавиш да сега што е лажам, ајде. Зашто се работи конкретно, треба да... Не, не, градиш, не се нервирам уопште, многу сум комотен. Многу сум комотен. Само заборави дека можеш да одбраниш власта. СДСМ и ДУИ не можеш да ги одбраниш. Джабе ти е тоа, обидувај се ти, твое право си е. Ама, ако кажеш дека некој лаже, треба да кажеш. Минатата емисија ме прашуваше што лажам, ја ти кажувам. Тоа лажеш, тоа лажеш, тоа лажеш. И ти немаш одговор. Сега ме обвинуваш дека лажам, кажи ми што лажам. Ајде, јас пак да се вмешам, мислам дека... Сега предмалци изложи. Горе, секој има право на своје мислење. Зиков, сепак да не одиме со... Па не, треба да се, очигледно треба да се договориме како ќе дискутираме. Значи, вака не може да се дискутира. Би сакала да, по-аргументирано, да. И уште еден случај што е интересен во јавноста, гледам денеска реагираше и ЗНМ. Одлуката нели на апелациониот суд беше да се врати повторно на основен суд тужбата за клевета што е поднесена од Кучо Ангјушев спрема колишката Сашка Цветковска. Реагираше ЗНМ дека се ставил апелација се ставила на страната на поранишниот вице-премиер. Како вие гледате и реакцијата на ЗНМ, па и тоа може би на некој начин да се свати како притисок врз судската власт, да видиме сега како ќе реагира
и повторно основниот суд. Како гледате на целиот овој случај? Морам да кажам веднаш дека сум тука малку субјективен. ЗНМ молчеше кога јас добивав од агенцијата за разузнавање на претседател Пендаровски три кривични пријави за 27 години затвор за претена казна. ЗНМ тогаш не изреагира со нешто, имав ен телефонски разговор со нив и запреа не реагира со ништо. Сега кога се случува да се работи за колешката Сашка Цветковска, ЗНМ излегува јавно и вели дека апелација погрешно, спротивно на сите правила реагирала и така натаму и така натаму, што е право на ЗНМ, не велам така, ни тоа мора да се има предвид дека ако ја читале одлуката на апелација, ќе виделе дека таму се прекршили некои новинарски стандарди и дека таму има сериозен проблем. Сепак да видиме да судот што ќе каже видовме, да не. Ја видовме сега, ја видов пресудата, ја видов одлуката на апелација, значи што знам што зборувам сега и тоа можеме, не можам ја да го објавам, ни тоа ќе си го објава тие што треба. Значи имате сериозен проблем. Сторијата беше наградена, мислам со награда. Ако... Се видете, сторијата беше наградена, се не сакам да влегувам во конфликт со колегите од ЗНМ, меѓутоа знаете како во управниот одбор на ЗНМ имате вработена наша колешка, на неа спомнувам Маја, која што е член на ИРЛ. Што тука ја спомнувам? Значи, ја спомнувам, Маја Јовановска е член. Значи, ЗНМ во оваа ситуација, да не зборам дека ќерката на претседателот на ЗНМ е вработена во ИРЛ. Значи, имате ситуации каде што ЗНМ не смее да влегува да фаќа страна. Овека е класичен конфликт на интереси и од тој аспект јас ја поддржувам колешката Цветковска, меѓутоа ЗНМ не смееше таа сама да се брани. ЗНМ не смееше да влегува во пресуди, одлуки на апелација, лични, тоа се приватни тужби. Затоа што повторно ќе речам, таму има прекршени стандарди новинарски и не му било дадено за право. Значи јас сум човекот, еден од луѓето што најмногу го критикувал и се уште го критикува Кочоан Дјушев. Значи, сум го критикувал 100 пати најмалку. И сакам да бидам во ситуацијава, се обидувам да бидам објективен, дека треба да се почитува стандардите и да му се даде на секоја можност да се одбрани, ако веќе го напаѓате. Зошто се случило ова и зошто е вратено од апелација на основниот суд, ќе видиме наскоро, и тоа што јас го читав, мислам дека ЗНМ направи грешка со днешната реакција. Зиков? Се согласувам со Горан во делот дека ЗНМ треба да стои настрана од овој случај, поради аргументите што ги кажа, меѓу другото и Горан. И сакам да додадам нешто околу таа работа. Значи, тој тип емисии што се прави во таа компанија, во таа издавачка компанија или како медиум, како да го наречам, тој тип емисии е насочен кон, таргетиран кон разни луѓе кои во животот работат големи бизниси и прават пари, заработуваат профити големи и така натаму. И сите емисии од тој тип што ги видовме, не знам колку беа, 3-4 или беа така насочени. И тука се одеше кон тоа дека на линија се тие луѓе, на жица, дека никаде не видов некои аргументи од типот дека имаме нешто што е, например, криминал за да направен, па така настанало. Него секогаш било историја, малку хронологија, како дошле они до тоа. Капитал, вестникот што го водам, 23 години на пазарот, има напишано се за растот на 15, 20, 30 македонски големи директори во Македонија. Она што може и треба да се има во предвид во вакви ситуации, прво да се оградам, ако има проблем, судот треба, еве и втора постапка ќе има, и на прв степен повторно може да се пресуди истото што го пресудил првиот пат, првиот степен, па пак да оди на втор степен целата работа. Значи процедурата не е завршена со оваа пресуда на апелација, значи тоа си се врти. Значи во тој дел аргументите ако постојат за наодите, во тој дел судот ќе си ги пресуди повторно. Значи во тој дел. Е сега, меѓутоа овде има и друга тема. Не можеме и треба да престанеме да правиме од луѓето кои успеваат нешто да прават. Не станува збор за Ангјушев. Овде е за секој што работи бизнис во Македонија, првото прашање е дека парите ги направил со кражба, со криминал, на нечесен начин. Значи, ото, кој сакате во Македонија што успеал во Скопје,
тој успех не му се простува. Па да се сетиме само, Горан Самиот си спомна што све напишал за Ангюшев во претходниот и кажал во претходниот период, да се сетиме само у двете години во владата на Заев што све беше кажано за тој човек. Не го бранам сега во тоа да не бидам и тука погрешно сватен, принципијално зборувам. За сите луѓе во Македонија што направиле компании, што вработуваат луѓе, што инвестираат десетици милиони евра, а тоа е евидентно, ние треба да го најдеме минимум односот на почит кон таа работа, како што ги почитуваме Дрекслер Мајер, како што почитуваме, како што им броиме на нашите влади која инвестиција не ја донеле и зашто не ја донеле. Еден куп странци ги глорифицираме, странски инвеститори ги направивме богови. Нашите инвеститори во нашиот двор, во нашето мало, сакаме на секаков можен начин, на нечесен начин да ги прикажеме во било кој. Не зборувам дури ни за ИРЛ. Земете ги инвестициите и порталите и посебните Facebook профили и гледате што се случува низ тие профили. Па една работа, па барем да отиде, а барем една снимка да даде, а што се прави во тие фабрики, еве таму, во Велес. Значи, во тој дел. Инаку судот, ако треба да си досуди, нека си досуди најнормално како што треба. Еве, сега е на повторно одлучување вратено, пак нека си тера. Меѓутоа, има и други и друга тема за разговор. Бидејќи сме при крајот на емисијата, повторно ќе го спомнам, председателот Пендаровски ги потпиша указите на законите поврзани со коридорите со Бехтел и Енка. Го слушнавме денеска, кажа дека го потпишал, имаше дилеми на почетокот околу 6 часов на работа недела, били со консултации што ги правили со експерти и така натаму. Во решението не стоела таква одредба 60 часов на работа недела, бидејќи нели минатата година тоа и Уставниот суд нели ја укина таа одредба. Очекувавте ваков епилог и... Апсолутно беди, затоа што знаевме сите, ја го кажав пред неколку дена, ако Пендаровски не ги подпише законите, веднаш ке беше дисквалификован во трката за председател. Вака останува во трката за председател, да биде кандидат на СДСМ и ДУИ. Моите информации се, вие може да ми обвинувате за што сакате, меѓутоа дека ДУИ остави ултиматум да Пендаровски или ги подпише закон за Бехтел и Енка, или нема да имаш наша поддршка. И Пендаровски и така е во тешка ситуација. И со поддршката од СДСМ и ДУИ има многу тешка мисија, ако го победи Оливер Спасовски да биде кандидат за председател, а без подпис на овие пет закони, веднаш беше дисквалификуван и претпоставам дека се решил да ризикува, да изгуби поддршка кај дел од граѓаните за Бехтел и Енка, но да добие поддршката од ДУИ. Тоа е негова, рекол, прагматична одлука, да остане во игра се уште, крајно погрешно според мене, но негово право. Ако решил дека подоро ќе се работува со ДУИ отколку со својот народ, тогаш негово право е. Сега очекувате Зиков да... Добро, јас нема да го коментирам тоа. Горан очигледно вечерва има многу повеќе информации од мене. Не вечерва, секогаш. Да, одлично. Не вечерва, секогаш има повеќе информации. Тоа и го оставам и не го коментирам тој дел. Веројатно право е, ќе видиме времето ќе покаже за тоа. Што го кажува, јас сакам да кажам нешто на оваа тема според филозофијата на моето размислување. Значи, овде е тема Бехтел и тема се овие закони. Од кој од овие закони гледам македонското општество како стана заложник на еден закон, а тоа се за работните часови на работниците. И сега, околу филозофијата, ја како размислувам на овие теми. Прво, Бехтел, како проект, е потребен на Македонија. И мислам дека тука и ВМРО во првата фаза се согласи дека е потребен, па после беше скандало за таа фирмата Надзор, па тоа сега се надмина. Значи, дозволи ми сега да завршам. Ама сега. Манипулација сега да се согласи. Ама значи, не. ВМРО не гласала ама за законот човече. За... Ама морам да те исправам сега. Ова е манипулација. ВМРО не гласала за законот за Бехтел и Енка, за потребата од Бехтел и Енка. Чи не се согласила? Супер, важно. Законот во собрание е за градба на коридорите. Да, за потребата од... Е, садички партнер значи, Бехтел и Енка. Сега, тогаш беше проблем фирмата за надзор. Па таа некако се подзаборави како тема, иако е тоа сериозна тема, тогаш тука сум повикувал на тоа да се испита тој случај за таа работа. Втора работа. Сега се оди на законите, па се збори за законот за работници. И сега, ајде малку да размислиме. Ни треба сите проекти што ги збориме, ни требаат Бехтел и Енка ги добива, а нас ни требаат како држава, значи тие проекти. Инаку, ако ги оставиме на спора трака, како што е Кичево-Охрид автопатот со кинеските кредити, како што се некои други делници што се правени од ние, по наше, како што ги тераме. Ако одиме по тоа дека тендер за Чеврен Галиште 13 пати не е, 9 пати усвари не е успешен, сега 10-тиот ќе биде успешен. Тоа оти ние го правиме тоа, у Македонија. Ајде да видиме што е тука
темата сега околу работните часови. Наши луѓе секој дневно зборуваме дека одат во странство, одат по голема заработувачка да направат. Работат по 2 и 3 работни места во странство за да заработат пари. Зошто ние на еден позитивен начин некеме да видиме и на луѓето на граѓаните на Македонија да им оставиме да се договорат, ако сакаат да работат поединечно, нека работат, ако не сакат и нека заработат, ако не сакат нека седи дома или нека работи 8 саата. И тоа е индивидуално право на секој работник. Вие земете цели сектори во Македонија, еве IT индустријата земете. Па знаете ли дека младите генерации веќе не ви прифаќаат работно време и не ви прифаќаат работа во работен простор. Ви викаат ја ќе работам во текот на денот, во кој дел од денот сакам и ќе работам од дома или ќе си направам фирма и ќе работам аутсорс за фирмата и работат по 20 саата. И тоа никој не го гледа. И се ние гледаме синдикатите се бунат. Тоа е за мене чиста партиска дневна политика. Еве не партиска, дневна политика. Значи не можете да водите се менува времето. Кај Бехтеленка ние што очекуваме? Пошто е Бехтеленка и пошто е закон малтене лек специјалис у парламент донесен, не е на тендер. И тоа сме го објаснувале. Ние тука очекуваме роковите што ги има дадено да ги исполни. За да ги исполни тие рокови, мора да се сменат некои закони во државата, за да тоа оде на брза трака. А тоа е ова. И тие закони се заради тоа гласани. Но главните реакции во критиките беа дека не е транспарентно објавен договорот, еве видовме антикорупцијска нели него добива целиот. Јас се согласувам со тоа дека некои делови од договорот не се па таа, еве притисок во јавноста постои, во еден момент тоа ќе излезе, зошто да не излезе? Еве ја повикувам да стане транспарентен договорот. Не знам зошто го чуваат, веројатно има некоја доверливост таму, кој има не. Ја се чудам власта зашто крие, мислам дека вака си прави повеќе штета. Но, ако видиме што објави во вашето студио овде Александар Николовски пред 5-6 дена, дека 5 специјалисти, за кои што не знаеме какви специјалисти се, може би за вселенска енергија, не знам, земат по 36.500 евра плата месечно, 5 години 2.190.000 евра. Јасно е зашто договорот не излегува. Господ знае што тој договор има клаузули преку кои што ќе се црпат пари, односно еве да завршиме со Господ, да завршиме со Господ знае, еве Господ еден динар Господ знае тоа, потрошен незаконски. Тоа е јавно, тоа никој не го демантираше. Еве, па ако сме при крај со Господ знае најдобро да завршиме. Пошто 33 години у Македонија со Господ знае завршуваме, затоа немаме ни патишта, ни хидроелектрани, затоа рециклираме едните исти муабети цело време. Затоа тука некој друг ни е крив. Во тоа холандски амбасадор ни е крив, амерички амбасадор ни е крив, само ние не сме криви. У дворот ние ништо не гледаме. Зашто? Оти у Господ се крстиме цело време. Ти го спомна Господ. Ти го спомна Господ. Сега пред малце. Господ знае што има во договорите. Оди отвори ги и види. Па како да ги отворам? Не ги дава. Ти знаеш се. Па не ги дава, ти се знаеш. Да иди таму доушник и ти каже. Ало. Оди ќе ти кажат деталите на договорот. Ало, треба да искочат сами да кажат. Јас ти знаеш се, ти си Горан Момировски, ти знаеш се. Оди откри го тоа и слагај го како ирово причано при тие. Зошто владата твоја не отвара договорот да го видиме сите? Е па и ја реков сега пред малце, нели ме слушна? Зошто не го отвара? Зошто не го отвара? Ама не знам. Оди праша го Ковачевски на пресконференција. Ако не знаеш. Еве ја праша владата. Како не знаеш? Ама ти на крајот викаш Господ знае што има. Господ знае. Ти веројатно го кријат. Ти веројатно знаеш. Па нормално дека знам. Па нормално дека знам. Гора, не збори. Па го имам договорот, сакаш ти го кажам тоа. Па дојде и Овески да ме уопти. Цело време паушално по површина одиш и со плоскури си научен да звориш. 36.500 евра, тоа не е паушално. Ја завршив за вечера. Месечно, да, ти си завршен, така е. 36.500 евра месечно ќе земаат 5 луѓе за кои што не знаеме кои се, што се, што ќе работат. Да, Господ ќе земаат процедури, ќе прават процедури. И ако тоа тебе ти е прифатливо, тогаш ти може да си прифатиш, прифати си се. Владата за ништо видам, не е крива. Кога ќе видам во договорот. Ама уште еднаш кога ти кажам, џабе се обидуваш, неодбранливо е да ги одбраниш ни ДУИ, ни СДСМ. Џабе се обидуваш за сега, тебе. 30 години те знам, ова не е сега, добро за тебе. Ова сега ко папагал повторуваш 6-ти пат. Морам да ти кажам, да повторам и 5 пати. Примена е пораката. Ама ти обидуваш се пак. Јас цело време на овие емисии кога настапувам од позиција според мене како треба да биде. Па тоа е више друго прашање, да не влегуваме во тоа прашање како треба да биде. Не влегувај. Мислење... Оди бави се со божествата, разбираш, со Господ знае. Прекратна емисијата се, ми сакала малку, сега не знаеме кога ќе има, дали до година во редовен термин ќе бидат, дали
Председателските според власта ќе бидат посебно, по нив ќе одат парламентарните избори, ако се, мислам, ако се одржат во терминот во 2024 година. Сада само и Дуи најавува за проевропска коалиција, тука сега со нив е Алијанса. Видовме деновиве со работка помеѓу БСЕ и Алтернатива. На кого според вас се надевате, како би изгледале тие математики, во кој дали ВМРО ДПМН, видовме според анкетите власта не ги признава анкетите до неја што излегува во однос на водството на ВМРО ДПМН, на воднос на СДСМ. Меѓутоа, дали Дуи би бил Момировски според тебе исто така можен партнер на ВМРО ДПМН за состап на идна влада, и покрај тоа што видовме последнава година особено серија жолчни критики на ВМРО ДПМН кон Дуи, или па да кажам кон одредени личности во Дуи? Морам да бидам искрен, нека малку сум збунет од тоа проевропска, антиевропска. БЕСА беше со СДСМ на избори, беше европска. Алтернатива беше со СДСМ во влада, беше европска. Излегува таму, сега се неевропски. Алијанса беше неевропска, додека беше во опозиција, сега е во владата, сега е европска. Значи, една карма каша, една катастрофа од стратегија, би рекол. А Дуи, видете, во политиката, можете да збори што сакате, ми тоа во политиката, најчесто победува тој што има најголем број пратеници во албанскиот блок. Ако биде тоа Дуи, тогаш сите опции се во игра. Да, иако... Вие не можете, ако Дуи остави 20 пратеника, целата албанска опозиција 5, да идете со таа шума 5 пратеника. Не, ова ме прешав со оглед на поранишните изјави, дека не важи правилото победник со победник. Тоа дефинитивно, тоа Дуи го поништи, иако мислам дека ВМРО ДПМН, мислам, не знам, дека нема да оди со Дуи по ниједна цена, освен ако не се направат некакви сериозни промени во начинот на кој што функционира Дуи. Се вратиме на судскиот совет, четворица луѓе тамо се на Дуи луѓе. Вие не можете да продолжите понатаму кога имате сериозни индиции за корупција на луѓето од Дуи. Ако Дуи не се подготви да се реформира, тогаш ВМРО, ако напри коалиција со Дуи, ВМРО ќе изгуби. Ке се изгуби твоите гласачи, зашто луѓето се разочарани од тоа што го прави Дуи. Ќе 20 години на власт. Добро, и Дуи во опозиција и ВМРО ДПМН. Така е, затоа велам, да, никад не реци никад. Па да видиме што ќе се случи, Зиков, кој е твоето мислење? Па, мојот одговор тука е компилација од одговорите предходно на почетокот што ги дадав. Мислам дека тригер темите на кои ќе се крши следните избори, кога и да се, дали ќе бидат предвремени или ќе бидат во редовен термин, ќе бидат актуелните прашања, значи, кои се отвараат жестоко сега од страна на опозицијата, и тоа е легитимно, мислам, тука нема проблем, ова, Бехтеленка, некои други прашања, отварањето на уставот и така натаму. Оно што сметам, што е круцијално важно за Македонија во моментот, е да го продолжи патот кон преговорите за членство во Европска Унија, заради тоа што таму се скриени сите глави на реформите што треба Македонија да ги направи. И јас и Момировски вечерва зборувавме за многу теми кои ќе се дигестираат низ преговорите со Европска Унија. Час поскоро, дури судството е, например, една голема тема. И колку што јас сум слушал, исто така, еве, на маса да кажем, дека и јас сум чул нешто, таа тема околу правосудниот систем, 23 и 24 глава по старо, таа е прво за отварање, после тргањето, после тргнувањето во преговорите. Значи, тогаш, од прилика, ќе се решат многу работи. Тоест, ќе почнат да се решаваат многу работи, и мислам дека многу пердови ќе летаат во македонското општество. Во тој дел, само да се доискажам сега, околу оваа политички коалиции. Значи, мислам дека поради сето тоа и поради потребата од реформите, мислам дека јавноста во наредниот период ќе биде исправена пред тоа да бира помеѓу кочничари на тој пат, кочничари, не блокатори, и луѓе кои се влезени во тоа да го истерат овој пат, и во некое пристојно време од 6, 7, 8, 10 години, не знам колку е тоа, тоа некои експерти подобро знаат од мене, Македонија да го види денот и во, као полноправна членка во Европската Унија, заедно со Црна Гора, Србија и Албанија. Нас ни прилега сега тоа друштво, тоа е екипата со која ние треба да влеземе, кога веќе ги пропуштивме сите шанси со Хрватска да влеземе во Европска Унија поради хирови на претходната власт и така натаму. Еве сега ќе го чекаме ова време, и ние час поскоро тоа треба да го почнеме. За тоа да го почнеме, час поскоро треба да решиме со оваа задачка од почетокот на емисијата, да, што ја зборев. Ви благодарам многу, Горан Момировски и Љупчо Зиков. Почитувани, истече времето на вечерашната самовистина. Ви благодарам што и овој пат бевте со нас. Останете со каналот.